Опозицијата во финална фаза разгледува што да прати деновиве во Министерството за правда за законското решение за СЕО. Ќе претрпат ли клучни измени 65-те амандмани, не откриваат, велат договор е можен, ако постои добра политичка волја. Постојат разговори и комуникација помеѓу нас и помеѓу СДСМ. Се има обид да се усогласат ставовите, ние имаме наши принципи кои што ги кажавме и кои што декларативно Министерството за правда ги прифаќа, но тоа декларативно треба да се преточи на хартија. Опозициските предлози потоа ќе бидат под лупа и од власта. СДСМ не отстапува од црвените линии. Амнестија на криминалите, на грабежот кој што го направи во изминатите 11 години, дури беа владеачка партија ВМРО-ДПМНЕ, не може да биде амнестирано. Токму тоа преговарачкиот тим на опозициската партија и го бара. За нас е тоа неприфатливо. Дали и како ќе продолжат поднесените предмети по 30 јуни 2017 година? Бомбите дали ќе бидат индиции за гонење на криминалот? Катица Јанева дали и понатаму ќе раководи со специјалното јавно обвинителство, се дел од разликите меѓу власта и опозицијата кои треба да дадат заедничко решение. Токму Законот за јавното обвинителство е последната пречка за земјава да ги исполни условите за добивање датум за преговори со Европската Унија.